Трагедија во Велес, голем пожар избувна неколку минути по полноќ, кој се закануваше на целата населба Дворови. 74 годишна жена е жртва на пожарот. Две куќи и погон за текстил целосно изгореа, а опожарени се уште неколку во близина. Експлозија на оксигенски апарат дополнително ја влоши состојбата. Цела ноќ смеете вака и сега што ќе биде, како ќе биде, со Господ напред. 12:10 се запали и после више не знам што ќе кажам. Цел ноќ бев тука, значи стресен сум и имаше една многу јака експлозија тогаш. Присуствувавме ја и другар ми тука. Оно џамчено што е намо го кршеме за тука да прскаме внатре. Тоа беше 15 минути пред експлозијата да пукне. Инаку два тројца бевме тука со еден пожарникар и ние два тројца, можеш и поголема несреќа да се случи. Доцна синоќа во Велешката болница биле пренесени 6 лица, меѓу кои и командирот на територијалната противпожарна единица Велес. Донесени 6 лица кои што настрадале во случајниот пожар. 4 од нив се веднаш пуштени на домашно лекување затоа што имале лесни телесни повреди. Двајца пациенти на возраст од 49 и 51 годишна возраст се кратко трајно задржани на лекување. По утврденото дека не се работи за тешки телесни повреди, дека немаат изгореници, се вратени на домашно лекување. Интервенирала и полицијата, која ги евакуирала луѓето кои останале во опожарените куќи, но и оние од соседните. Од прозорец извлечено е 16 годишно дете, кое имало знаци на труење од чад и на истото укажано моја помош од страна на итната медицинска служба. Направени се обеди да се извлече и лицето Јелица Б, родена 1940 година, која се наоѓала на горниот кат од куќата, но поради големиот пламен и рушење на скалите кои водале до горниот кат, за жал незиното извлекување е оневозможено. Велешките пожарникари со помош на колегите од Скопје, Кавадарци, Свети Николе и Штип успеале да спречат уште поголема катастрофа. Последиците се санираа и денес. На лице место пристигнаа пратеникот Илија Димовски, министерот за труд и социјала Спасов и градоначалникот Чадиев. Како град сите државните институции, локалните институции, приватниот сектор, граѓаните да помогнеме на овие семејства кои што изгубиле скоро се што го граделе во животот. Има една жртва, постара жена, сочувство до семејството. И Центарот за социјални работи во Велес и Министерството за труд и социјална политика ќе додели еднократна парична помош на членовите од семејството кои што го изгубија собствениот дом. Сите три семејства ќе им доделам по 30.000 денара парична помош. Поитно подготивме денски точка на дневен ред со Советот за итна седница во четврто, каде што ќе биде ставено и ова на дневен ред по проценката од МВР и Советот ќе даде одредена финансиска помош на сите три фамилии. Помош уште веднаш за семејствата пристигна од волонтерите на Црвениот крст. Известивме и Централната канцеларија на Црвениот крст на Република Македонија во Скопје и еве веќе пристигна помош во храна, хигиенски средства, постелнина и облека. Таа веднаш сега ја предаваме на семејствата, а според проценката и во текот на утрешниот ден ќе дополнително ќе обезбедиме хуманитарна помош. Причините за пожарот се уште не се познати. Надлежните најавуваат детали по завршувањето на увидот.